Големиот интерес, очекувањата и нагаѓањата кои ќе биде новиот концесионер на ловниот резерват Полаки на Осоговските планини создадоа атмосфера на неизвестност во јавноста, особено во сферата на ловството. Моментално во игра се две фирми како најсериозни кандидати да го добијат концесионерството. Државното ловиште Полаки беше предмет на концесија. Колку што сум јас известен и информиран, значи имат учествувано две фирми. Во овој период треба да се изврши, мислам дека избере најповелен понудувач. Најповелниот понудувач, согласно позитивните законски прописи во овој дел, треба да изврши уплата на средства на име концесија, да изготви план и елаборат. Сметам дека тоа ќе се реши во најбрзо време, за да може повторно да се врати сликата и имиджот на ловниот резерват Полаки Кочани. Пролонгирањето на постапката за издавање под концесија на ловиштето сама по себе генерира спекулации дека се води мртва трга помеѓу две фирми која ќе го добие. При тоа дека се дидаа цени за инфраструктурните објекти и за дивечот во резерватот, кои за потенцијалните концесионери не се реални. Наводно, од новиот концесионер се барало во рок од две години да изгради хотел во функција на ловиштето и редица други придружни капацитети. Инаку со приватизацијата на ловиштето се очекува да се направи вистински бум во ловниот туризам, бидејќи новиот концесионер ќе може да привлекува нови ловци од развиените земји, кои се подготвени да платат големи суми за острел на крупен високотрофеен дивеч.